Тенкови, борбени хеликоптери, оклопни возила. Полигонот Криволак денеска наликуваше на бојно поле. Вооружените сили ја демонстрираа својата моќ во досега најголемата вежба во историјата на РМ. Операцијата ја следеа министерот Бесими и началникот на Генералштаб Котевски. Досега во Република Македонија со овај број на единици, вклучени борбени системи, не е изведена ваква вежба. Учествуваше четата која треба да изврши практично пополнување на борбената група во Европската Унија. Успешна реализација на оваа вежба со успешни резултати од страна на припадниците на Армијата на Република Македонија. Оваа единица која е декларирана за заедничка во рамките на ЕУБГ, односно Европска бригада. Покрај Бесими и Котевски на вежбата присуствуваа и генерали на РМ, високи претставници од Министерството и Генералштабот, како и воени аташеа акредитирани во Македонија. Со оваа акција македонската армија демонстрираше висок степен на подготвеност за учество во операции предводени од НАТО и Европската Унија. Во мај годинава планирано е да се изведе најголемата оперативна вежба во РМ досега. Според информациите, во неа ќе има повеќе од 2500 учесници.